Финалните натпревари во одбојка, кои се дел од проектот „Навивај спортски за меѓуетнички соживот и толеранција“, беа одиграни денеска во Тетово. Учениците средношколци во мешан етнички и полов состав одиграа фер натпревари со цел подигање на свеста, надминување на предрасудите, меѓусебно дружење и соживот. Во турнирот, односно проектот во целина, инкорпорирани се неколку комплементарно поврзани цели. Пред се, поблиско меѓусебно запознавање, дружење, спортување и навивање на младите од Тетово и Гостивар, без разлика на нивната етничка, верска и друга припадност, потоа надминување на меѓуетничките предрасуди и стереотипи и подигнување на нивото на спортската свест и култура без навреди и вулгарности. Ваков проект, но со видоизменети содржини, планиран е и за наредната година. Таргетот останува ист, а ние, како носители на проектот, очекуваме планираните содржини кои ќе се реализираат сукцесивно, односно етапно, да придонесат за намалување на бројот на инциденти не само на спортски натпревари во училишта, туку и секаде каде што се дружат и сретнуваат младите од овие два полошки градови. Проектот го спроведува Одсекот за превенција при СВР Тетово, а огромна поддршка добиваат и од локалната самоуправа на Тетово. Оттаму потенцираат дека ваквите проекти ќе придонесат за намалување на девијантните појави меѓу младите. Оваа активност денешна е во тој склоп каде што преку еден спортски натпревар од одбојка, мешани екипи, каде што учествуваат ученици и ученички, како и екипи кои што се составени од ученици од различни националности, се натпреваруваат едни со други и на тој начин даваат една јасна порака која што е против сузбивањето на насилството и на девијантните појави во оваа возраст која што ги тангира овие ученици. Така да, се надеваме дека и денеска ќе имаме една фер натпреварување, каде што ќе добијат и ќе победуваат најдобрите екипи. И на крај репрезентацијата составена од ученици од Тетово ќе се натпреварува со ученици од Гостивар, со тоа што ќе се зајакне и пријателството помеѓу учениците и ќе се даде една многу силна порака на заедништво помеѓу нив. Овој проект се одвива трета година по ред во Тетово и Гостивар. Освен спортски натпревари се одвиваат и едукативни предавања во училиштата. Првокласниците се запознаваат со законските правила и санкциите кои следуваат од евентуално учество во инциденти.